и той успори полицаев. Успори и нападе. И не цепа бугарите и три много бе. И ми викаме, кой това направи бе? Кой направи? Викам, не знам, как ќе го карам друга рация мој. Да. Тој што направи, направи, не знам. И чудер. Не. Удри му иден шамар, вика. Ја вика, удри му шамар, вика. Ја му удри, па му не шат много. Него му вика, удри му ти, вика. Он му удри посил. А, ако ми рече сега, вика, ја вика, чекам да ми рече мен. Се изпотепал ме. Он мене дирна, вака, што прше едно. А, ја много, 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 много бе вреден. Ја бе механичар. Со германце работен. Адол, Айнц, Фриц. Бе, ја ќе и бе, на мес ме краде. Не. А, како не крадеш, кога бузиваш? Не, тоа краде. Бабше. Само за тоа бе ја ќе? Да. А на училище как бы? Много убои. Имаме учителка една, Рада. Господя Рада. Беше нема жена, стара жена. А ме тера. Су разказал. Биса и леце, како видиш, усеице. И меги нас двоица, мене и кучкорот. Ништа ева. Девојче. А, измеѓу девојче. Аа, да не правиме бели, што белјачи ги беме. Зато. А таа ме стави мене, ја за прво зелени или за бајче бе. Ги чук на Антон, звончето, да идеме да... Ко на дворе или? На одно. На одно. А, така. Значи, звонче беше Андон Чука. Андон Чука, после беше у Мачамало, а таму отиве и жена му. Жена му беше много добра, и он добар беше, не беше му. И ми ставиле магарички уши, она ми става. Магарички уши. Бил добар, мирен. А како ви ги става магарички? Так и направене, от хартија, и со ласичи, магарички уши. И не се пуша на одмор, не ме пушаш на одмор, не. Мене ми се примаша и ја у последната клупа, дрррррр. Дојде она. Шта си урадио? Мене ми вика. Пете, што гледаш, тоа сум направил. Зашто? Зашто, каже, ниси казал? Кај ќе се најдам, кај сме да се викнам, да ја викнеш ке те уцепа. Па дајќи не сакаше од това будалот од дрво да тепа, него онова што има празнина да се узи да се скрши. Винаги ке се тепа, а помагаре ке се тепа. Ти си, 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 ти